Како што најавивме, му велам добро утро на следниот соговорник, господинот Душко Гешовски, адвокат по професија и по струка, а по хоби познавач, односно експерт за криптовалути. Дали добро ве најавив? Па, Душко Гешовски, ја следиме оваа нова наша дигитална реалност, да кажеме. Господине Гешовски, добро утро, добро дојавте во утринската програма на Телма. За жал, овој пат не бевте во состојба поради ограниченост на движењето, поради ете, тие карантини и актуелноста на моментот, морате да ни сјавите од вашиот дом. Меѓутоа, се надевам на скорешно гостување во утринската програма. Повод за ова вклучување е, бидејќи како добар познавач на криптовалутите, како што ја нарекувате нашата нова реалност, гледаме во владината програма на новата влада во плане регулација, односно легализација на пазарот за криптовалути. Во образложението стои дека за легализација на тргувањето со криптовалути владата се одлучила поради за да фати приклучок со глобалните текови, кои се сериозно прогресираат и во најразвиените финансиски системи. Кој е вашиот коментар во однос на ова? Така, благодарам пред се за поканата. Во секој случај радува ваквото ставање во фокус на регулацијата на криптовалутите. Пред себе рекол дека во владината програма е најавена либерализација, а не легализација, затоа што тие и до сега беа легални. Најдоа своје место во владината предлог програма и тоа е особено значајно за целата оваа сфера која чека регулацијата на оваа дејност, односно за цела криптозаедница која што постои кај нас. Велите либерализација, се обидовте да ми исправите, меѓутоа јас овде цитирам делови од владината програма во кои стои владата ќе им овозможи на граѓаните кои поседуваат биткоини или други стабилни криптосредства да ги разменуваат на легален начин на домашните компании да вршат трговија кон странство во криптосредства кон своите добавувачи. Ова е цитатот од владината програма. И образложението дополнително е дека на тој начин и државата ќе има бенефит во однос на данокот, бидејќи ќе биде одданочена таа трговија. До сега се наоѓавме во сива зона, бидејќи не беше регулирано. Иако ние сме демократска земја и демократските устави многу јасно кажуваат дека со устав е дозволено се што со устав не е забрането. А нема никаде во закон забрана за виртуелните средства, односно за криптовалутите. Но како што реков, до сега се наоѓавме во сива зона. По-лесно регулација на ова област ќе биде добро за целата дејност, за да може на законски и легален начин да ги врши сите транзакции. Ова е многу значено за оваа криптозаедница и за оваа сфера, бидејќи сите држави во регионот околу нас веќе ги регулира криптовалутите, со тоа што, нели, само да напоменем уште на почеток, дека не се работи за криптовалути, туку терминот законски ќе биде виртуелни средства. Законите, државите, пред се, кога ги регулираат овие криптовалути, ги регулираат како имот. Се уште не ги регулираат како платежно средство. Има само една држава во светот која што ги има регулирано како платежно средство, тоа е Сан Салвадор. Сите други држави кои што имаа регулација на оваа сфера, ги регулираат како виртуелен имот, во Србија дигитална имовина и така натаму. И само да кажам дека постојат три вида на држави во светот, поделени се во три дела, оние кои што предничат во регулација, оние кои што ги следат и има еден мал дел на 10-15 држави кои што ги забрануваат овие криптовалути или виртуелни средства. Владата во незината програма, освен и ова одданочувањето како придобивка, на долг рок, вели, ќе ги очекува да ги привлече и потенцијалните криптоинвеститори од светот. Можно е тоа да се случи со легализацијата, односно со оваа новина? Да, и јас исто сметам дека со тоа ќе имаме поголем прилив на странски инвестиции по овој однос. Има доста најавено инвестиции од држави во кои што веќе се регулирани, пред се може да ги кажеме Швајцарија, Австрија, кои што сакаат исто да дојдат и да на некој начин да инвестираат кај нас, но ниеден инвеститор нема да дојде доколку се уште се наоѓаме во таа сива зона или сива сфера. Регулација пред се, легислатива, сериозно поместување во однос на легислативата која што ќе го регулира овој дел е услов без кој се не може за странски инвестиции во овој дел. За легализација на криптовалутите претходно се изјасни и опозицијската партија, односно побара, а и независната угостителска комора. Угостителите побара да се овозможи регистрирање на македонска криптоменувачница и да се издава македонска криптосредства, односно специјални коини за хотелската и угостителска дејност. Какво е вашето мислење по ова прашање?
Вака, има два вида на регулација. Има држави кои што ја регулираат сферата со посебен закон, така наречен лек специјален закон, и има држави кои што го регулираат преку посебните закони, даночни и анти-мани лондринг или законите за спречување на перење пари. Кој тек да го фатиме ние ќе биде добро за оваа дејност? Веќе е во објавен на ЕНЕР и е на јавна дебата законот за спречување на перење пари, кој што најверојатно ќе биде донесен пред донесување на посебен закон, и тој во голема мера ќе придонесе за регулација на повеќе значајни сегменти оваа нова виртуелна економија. За прв пат ќе бидат дефинирани во закон тие криптовалути, односно виртуелни средства, така да од нацар законот јасно може да видиме дека се утврдуваат сите термини: виртуелни средства, даватели на услуги поврзани со виртуелни средства, размени и услуги поврзани со виртуелни средства, управување со портфолија, криптомати, паричници, од организација на платформи за тргување, јавни понуди и така натаму. Така да, се ова што го бара и угостителската комора и криптозаедница, така и нас, ќе го има веќе во регулација од овој првиот закон што ќе помине. Дали вие учествувате во подготовката на новиот закон и за кој период очекувате тоа да се случи? За колку време мислите дека ќе се донесе тој закон? Овој закон кој што сега го напоменавме, закон за спречување на перење пари, е по предлог на Министерство за финансии и на него работи нормално управата за финансиско разузнавање, кое што за неа е лек специјалис како закон. Така да тој е веќе подготвен и е веќе ставен во некоја процедура. После завршување на јавната дебата од 30 дена, мислам дека веќе завршија, ќе се иде во најверојатно во нормална редовна собраниска процедура и со тоа веќе ќе се допринесе до регулација на еден дел. Но за сериозна регулација на сите сфери, на сите елементи од сферата, јас сметам дека треба се донесе посебен нов лек специјален посебен закон за виртуелни средства. Со оглед на тоа што имате длабоки познавања на оваа сфера, имате ли можеби информација колку луѓе во Македонија сочинуваат таа криптозаедница, колку луѓе имаат криптовалути македонски граѓани? Може да спекулираме со бројки кои што некаде нели се појавени, за жал немаме направено добри анализи затоа што не е регулирана сферата како што рековме, но можеби да се работи веќе за 10.000 луѓе. А колка ви суми 10... колка ви суми се вртат? Која бројка ја спомнавте и колка ви суми се вртат еве? Значи вака, бидејќи се работи за децентрализиран пазар, не може да утврдиме не може да ги утврдиме сумите затоа што ќе би било во фаза на голема спекулација. Од кога ќе се регулира сферата и од кога ќе почнат нели да се пријавуваат, мада и досега се пријавуваат тие капитални добивки во однос на законот за персонален данок, многу полесно ќе биде да се анализира, бидејќи ќе се пријавуваат не само капиталните добивки, туку и капиталните загуби. И ќе има еден увид пред се на капиталот кој што го поседуваат нашите граѓани во овој дел. Со оглед на се што спомнавте досега и со оглед на мерите на владата да се легализира оваа дејност, дали би ги охрабриле македонските граѓани, за разлика од мојот предходен соговорник, кој смета дека станува збор за високоризичен начин на инвестиции, да ако имаат повеќе сознание или вишок на пари, да купат криптовалути? Вака, го слушнав предходниот соговорник. Во еден дел може да се согласам со него, во еден дел не. Се согласувам во делот дека се работи за висок ризик. Секој пазар на капитал, во секој пазар на капитал постои ризик. Може да е низок ризик, среден ризик и висок ризик. Кога не е регулирана една дејност и кога е новина како ова, секако дека постои висок ризик со тоа што постои нели и висока можност за поголема добивка. Но не се согласувам со тезата и делот дека не постои вредност за нив. Може би не постои вредност за првата криптовалута, за биткоинот, но сите криптовалути кои што се издаваат сега, се издаваат со вредност позади нив и се нарекуваат така наречени стейблкоини. Така да, малку поширока е темата и со самата регулација кај нас ќе почне да се отвараат и другите прашања поврзани со овој нов вид на пазар на капитал. Инаку се базира на пазар на психологија. Се регулира цената на понуда и побарувачка. Не може никој да каже дека не се знае како се регулира цената. Ќе се обидам да го преформулирам прашањето и ќе ве замолам за кус и прецизен одговор. Ако некој човек реши да инвестира, дали би го насочиле на берза да купи акции од некоја компанија, во банка да си ги чува како депозит или да си купи криптовалути? Се тоа зависи од самата желба, дали сака нешто со низок ризик, нешто со среден ризик или нешто со висок ризик.
Високиот ризик носи повисока добивка, но и повисока можност за загуба. Нискиот ризик носи ниска добивка, така да мислам дека е јасен одговорот на прашањето. Се зависи од самиот инвеститор. Господине Гешовски, ви благодарам за очигледно дека сте одлично подготвен на темава и имам уште многу низа прашања, меѓутоа малку време. Да, научниот аспект може да го фатиме за крај, чисто да кажем дека имаме одличен закон кој што ќе за во делот на криптовалутите мислам дека е одличен. Во 2019 се донесе закон за персонален данок за личен доход, во член 58 се регулирани и нематериалниот имот, односно имаме одличен закон за персонален данок кој што ќе послуши во овој дел на регулација. Таму мислам дека ќе нема ни потреба од измени и дополнувања. Во низата прашања кои ги најавив, а ги очекувам одговорите во вашето физичко гостување во утринската на Телма, можеби веќе наредната недела, ќе сакам да ве прашам како ќе биде можно, бидејќи сега постојат менувачници, дали ќе биде можно на АТМ апарати, на банкарски апарати да се уновчуваат криптовалутите во Македонија по легализацијата, како ќе се одвива тргувањето, дали тогаш ќе биде и со име и презиме, бидејќи сега е само со некој акаунт. Значи детали за сите овие работи да објасните во вашето гостување во утринската програма на Телма. Со задоволство ќе ги одговориме сите тие прашања. Господине Гешовски, ви благодарам за вклучувањето. Ви посакувам добро здравје и се гледаме наскоро во Телма. Благодарам.